Stadion. Ja skizio sam samo jedan primjer. Evo ja možda neka go čuje, ovo je za mene nesvatljiv fakt. Едно исто лице во Штип по име Тодор Витларов веќе трета или четврта трети-четврти мандат ја ќе врши функцијата виши јавен обвинител. Законот за јавно обвинителство е јас. Можеш да бидеш на таа функција еднаш, повторно да бидеш избран, значи уште еднаш. Меѓутоа, тој направи една пауза, дојде во Скопје, во Советот на јавни обвинители, се враќа назад, повторно функционира. Мислам дека тоа беше третиот пат, ја доби таа функција, сега наскоро ја доби и четврти пат. Значи, тоа си луѓе кои знаат да играат во било кој систем, во било која власт, без разлика која партија ја води државата. Стадион.